Dobar den, dragi gledači, dobrodojdovte vo Makedonskata kujna. Денеска ќе покажеме како се прави македонската салата, која е викаме шопска салата. Најпрво сакам да кажам нешто за свежата храна. Салатите обично се прават од пресна, свежа храна. И свежата храна има најголема бенефиција за организмот, затоа што не ги подлегнуваме на висока температура хранливите состојки и на тој начин не ги убиваме витамините кои се наоѓаат во нив. А витамините се разбира, кои се наоѓаат во свежата храна, се многу важни за организмот и тоа представува многу здрава храна. Салатата се прави на различни начини и со различни зрзавати. И денеска за оваа салата ќе употребиме црвени домати или патлиџани, две зелени пиперки, едно лјуто пиперче, еден кромит и една краставица. На крајот ќе додадеме малку масло и обично во салатата јас употребувам маслиново масло, затоа што е најздраво од сите масла. Маслиновото масло го намалува холестеринот во организмот и е многу добро за срцето. И се разбира, има различни видови маслинови масла. Најдобри се тие што се викаат екстра virgin или virgin olive oil, затоа што се прават на ладен начин, не се употребува висока температура, што значи не се рафинира ова масло и се добива од првиот притисок на маслинките. Сега малку да ви кажам дека во црвениот патлиџан, во пиперката, во краставицата, во сите овие свежи работи има многу витамин С, има витамин Б, има целулоза која ја викаме фајбер, има во кромидот поготово природни антибиотици кои намалуваат крвниот притисок, кои се добри за циркулација на крвта. И така натаму. Краставицата е многу ниска во калории, може да јадите 2-3 краставици на ден и не добивате големи калории, а исто така краставицата го намалува холестеринот. Многу големи се бенефициите на овие свежи продукти кои ги употребуваме денеска. И сега, за да почнам со македонската салата, шопска салата, ќе почнам да сечам прво домаќињата црвени, кои вака ќе им го извадиме овоа на средина што е. И ќе ги сечиме, за оваа салата се треба да се сечи ситно. И ќе ги сечиме вака на помали парчиња. И обично за домат употребувам нож со рецки за да се сечи доматот полесно. Вака. И обично за една салата за четворица луѓе ни треба 4 домати, не треба повеќе. Еве вака на помали парчиња, тоа се доматите. Еве доматите ги сековме тука и сега ќе продолжиме со пиперките. Имам тука две зелени пиперки, ќе ги исчистиме, се разбира, од семето и од држките, и ќе ги сечеме и пиперките на ситни парчиња. Во оваа салата све се сечи на ситни парчиња. Вака по половина и со овој нож тука вака. Ги сечеме и пиперките. И како што гледате, му дава убава боја на салатата. Е, веќе имаме црвена и зелена боја. И така, нека се стоја таму. И имаме исто така едно луто пиперче, тука го викаат чили пепер. И вистина ова многу луто, јас свака малку ќе ги извадам семките, зашо лјутината е во семките највеќе. И ќе го исецкаме и ова исто така многу ситно. Лјутото дава многу добар вкус на салатата. Ова треба да е многу ситно и сецкано, затоа што е луто. Еве вака ќе го исецкаме малку повеќе. Тоа е чили пиперчето и сега тука
Исто така ќе исецкаме еден кромит. Јас многу го сакам шпанскиот кромит затоа што е убав и благ и сочен. И вака на мали парчиња. И ако се растура вака, ќе ги собериме. И вака ќе ги исечеме. И јас мислам дека половина е доста. По желба е се, можете да ставите помалку кромит, повеќе кромит и истото тоа е со масло и со сол. Спрема како ви е вкусот. Некои луѓе кои не треба да примаат многу сол поради висок крвен притисок, треба да земаат помалку сол во се, не само во салатата. И на крајот ќе исецкам и краставицата, која е многу добар додаток на салатата. И вака краставицата ќе исечеме на 4. И исто така ќе исецкаме ситно. Ете и краставицата исецкана. И сега ќе додадеме малку магдонос. Ово е многу убав свеж магдонос. Ке ги исечеме големите рачки на Макдоносот и вака ќе исецкаме убаво. Макдоносот е многу здраво за јадење, многу убаво за украс, исто така дава убав вкус на салатата. И еве како што гледате сега, имаме тука прекрасни свежи зрзавати кои влегуваат во нашата македонска салата. И јас сега тука ќе почнам прво, ќе ги ставам доматите, ситно исечени, или црвените патлиџани, како ги викаат, потоа зелената пиперка, исто така ситно исечена, чили пиперката и кромитчето, краставицата, ете вака, се собравме, не ставив цел кромит, затоа што мислам дека е доволно. И малку од Макдоносот, не мора цел Макдонос да го употребиме. И сега на ова ќе додадеме, да ги избришам малку рацете тука, ќе додадеме многу малку сол, затоа што на крајот на оваа салата ќе ставам бело сирење, затоа вака едно половина лажиче, не повеќе сол. И исто така, еве тука како што гледате имам две врсти на маслиново масло, едното е пожолто, другото е побело и имаат различен вкус и тоа се разбира зависи од вас какво масло сакате да употребувате. Овоа масло јас обично ставам по четвртина чаша од ова масло на волку салата. И тоа се околу 3 до 4 лажици и сега салатата ќе си ја измешам вака убаво. Видите колку убава боја има. Како што гледате сега, убаво измешана салатата. Ставив само маслиново масло и малку сол и ќе ја ставам во оваа чинија што е за сервирање салата. Еве, гледате колку убава изгледа. И сега да се заврши убавиот изглед на оваа салата, ќе ставиме најодозгора бело изрендано сирење, која го викаат тука фета чиз, и вака го рендам, не го гмечам, само го рендам, и тука има доволно бело сирење, за да ставам со лежицава, да ја покријам целата салата. И кога се сервира, обично, ниту се знае шо има под сирењето. Еве, вака ќе си ја покриеме целата. Е така. Обично се става на волкава салата една чаша или една чаша и пол, или 150 грама бело сирење. И еве како што гледате, македонската или шопската салата, еве како изгледа. Добро дојде Катерина, ова е ќерка ми Катерина. Сега ќе послужам македонската шопска салата
И Кети ке ни кажи како ја бендисува. Еве тука, она си има направено вочинијата, ужина и еве шопската салата со сите свежи зарзавати и бело сирење на неа. Ајде сега повели и пробај да ми кажеш како те бендисува. Одлично. Значи те бендисува салатата, тоа е многу добар додаток на многу убаво. Многу убаво. И драги гледачи, се надевам ќе ја уживате оваа салата која направивме денеска за вас. А пријатно и довидување до следниот пат.